Регионалниот центар за застапување изминатите 12 години има одлични контакти со бизнес заедницата и со локалните самоуправи од регионот и истите се вклучени во долгорочните цели за работа на нашето здружение. Од почетокот на оваа година нашето здружение, увидувајќи состојбата во безбедност и здравјето при работа, се нафати да имплементира проект каде со директен контакт со граѓаните, работниците, бизнес заедницата и институциите кои што работат на оваа проблематика се обиде да ги анализира состојбите во Источниот плански регион и во целата наша република, увидувајќи дека во Република Македонија за жал секој трети ден се случуваат несреќи при работа. Нашето здружение во соработка со бизнес заедницата и со институциите кои што работат во регионот направивме напори да придонесеме за развој на мерките за безбедност и здравје при работа и за намалување на повредите на работните места, штитејќи ги работниците. Почнавме да работиме пред се со анализа на законската норма во Република Македонија и нејзината примена во бизнес заедницата. Исто така работиме и на анализа на европското законодавство, согледувајќи делот на апроксимација, односно колку е доближено нашето законодавство до европското и на што се должат поголемите бројки на повредени лица во нашите фирми, споредувајќи ги со фирмите од Европската унија. Превенцијата како клучен концепт на управувањето со безбедност за безбедност и здравје при работа за нашето здружение ќе биде приоритет не само сега, туку и во иднина и веќе имаме подготвено некои планови за 2019 година, како сите тие увидени состојби во безбедноста и здравјето при работа да ги преточиме во стварност, односно сите анализи кои што ги направивме, вклучувајќи го и ово истражувачко новинарство, да ги вклучиме во реалниот живот на работниците и на собствениците на фирми, како би се намалиле овие повреди на работните места. Исто така работиме и на подигнување на свеста и учество на работниците во безбедност и здравје при работа, преку промоција на законските норми, преку промоција на мерките, преку промоција на сите можности што ги нудат и Законот за безбедност и здравје при работа, но и нашите фирми кои што долго години работат во овој дел и кои што нудат мерки и активности како подготовка на знаци на сигнализација, на друг вид на опрема, која што треба да се применува во одредени индустрии, се со цел да се намали оваа состојба, односно да немаме професионални заболувања во толкав број и да немаме повреди во толкав број. И таа бројка што ја спомнав на почетокот од секој трети ден да имаме повреден во Република Македонија, да ја намалиме барем за 50% во 2019 година. Исто така сакаме да укажеме на работодавците за трошоците за несреќи при работа и професионалните болести, лукави се и колку ќе ја чинат секоја фирма, каде што ќе има повредено лице, каде што ќе има професионално заболување, ќе се докаже дека е од условите при работа во оваа фирма. Да им покажеме дека многу е помал процентот и многу е помала инвестицијата во мерките за безбедност, во превентивните мерки, отколку после да се води по институциите и да се плаќаат овие заболувања, односно да се лечат вработените.